Su izvršno rešenje od 5. avgust Prilepski komunalec se zadolžuva da isplati okolo 6 milioni denari za neprifateni fakturi i neprimena stoka od operativno-tehničkiot oddel za dve polovni vozila za metenje i čistenje na ulici, a za koji vozila ušte vo 2019. godina bilo konstatirano deka se neispravni i nefunkcionalni. Sklučeniot dogovor za javna nabavka od 15.8.2018. godina помеѓу добавувачот и комуналец не бил раскинат согласно одредбите од договорот, а по основ на записник за констатирана неисправност од 24.7.2019. година, тврди актуелниот директор Рубина Брашовски, со што сега, покрај другите наследени долгови од тоа време, на предпријатието му бил ставен уште еден камен околу вратот. Да кажем и тоа дека јавното комунално предпријатие нема направено требовање, нема пријавница за тие возила, не прифатило фактури, ниту ги прифатило неисправните метларки кои се предмет на јавната набавка, а добива налог за извршување. Според Абрашовски, симптоматично е зошто предходните раководни лица на комуналец не го заштитиле имотот на предпријатието веднаш по констатираната неисправност, не презеле правни действија и не го раскинале договорот за јавна набавка, па во моментов на предпријатието му се товарат дополнителни 100.000 евра за главен долг, камата и процесни трошоци. Абсурдот да биде уште поголем, фактурите се со датум од 30.11.2018 година, тие не се примени и не се заведени со архивски број од страна на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп, а платниот налог е пристигнат на 1.11.2021 година, односно 3 дена пред да истече рокот од 3 години согласно Законот за облигациони односи или веднаш по завршувањето на локалните избори. Што го побрзало толку добавувачот погубењето на власта на локално ниво, па во краток рок да извршуваат неколку правни действија со што го доведуваат во финансиски колапс јавното предпријатие. Од страна на вработен во комуналец направен бил и одговор на платниот налог, кој, случајно или намерно, бил поднесен без адвокатски печат и подпис, па судот го отфрлил како неуреден. Против вработениот се преземени сите правни действија за одговорност, вели Абрашовски. Инаку, јавното комунално предпријатие Комуналец по ланските локални избори беше наследено со финансиска дупка од околу 820.000 евра.